Христос воскресна, на вистина воскресна. Денеска православните христијани си го честитаат Христовото воскресение. За здравје, мир, берикет. На оваа тема за воскресението Христово разговараме со Отец Горан од Соборниот храм. Отец Горан, Христос воскресна. Вистина воскресе. Исус со смрт ја победи смртта. Реченица, но и голема верба за нас христијаните дека после смртта има живот. Така е. Христовото воскресение е најголемиот, највозвишениот, најсветлиот празник за нас христијаните. Така е, бидејќи во тој празник се содржани сите празници, сите настани. Христовото воскресение е кулминација на нашата вера, врв на нашата вера. Со Христовото воскресение, всушност, ние се воскреснуваме со Христа. Христовото воскресение е предскажувано во Стариот Завет, Христовото воскресение се исполнува еве и во Новиот Завет, и така ние стануваме со воскреснати, бидејќи Христос воскресна од мртвите, тој ги разруши пеколните врати и за нас го отвори рајот. Со тоа ја разруши клетвата, со тоа ни овозможи вечен живот, со тоа ни даде надеж за сеопштото воскресение. Жените мироносици заедно со Марија Магдалина, кога рано наутро отишле повторно да го посетат гробот Христов, тие го виделе ангелот кој што им кажал дека Христос не е овде, тој воскресна. Тие во себе почувствувале радост, но и известна доза на страв, и веднаш потрчале кај апостолите за да им ја кажат радосната вест дека Христос воскресе. Така и ние денес си кажуваме, ја кажуваме таа радосна вест и со тоа се поздравуваме. Апостолите дошле и се увериле во Христовото воскресение. Но многу битно е да се каже дека и противниците на верата, оние што го чувале гробот запечатен, војниците, тие всушност виделе голема светлина и силен потрес на самото место и се уплашиле и во голем ужас паднале на земјата и така избегале и го посведочиле Христовото воскресение на првосвештениците, на оние што го распнаа Христа и на цел Ерусалим. Со тоа воскресението е посведочено од сите. Со тоа Христос понатаму им се јавува многупати на апостолите, им ги покажува раните свои и тие конечно се облагодатуваат и конечно им ветува дека ќе го испрати Светиот Дух, кој што ќе им даде разум, сила и моќ да го шират Евангелието помеѓу луѓето, помеѓу народот, да ја шират добрата вест. Ако нас Христос ни го отвори рајот, кој што беше затворен за човештвото, тогаш ние треба да се трудиме да бидеме вистински христијан, да правиме добри дела, да не се гневиме, да не ги мразиме луѓето, да го најдеме мирот во себе, бидејќи само така ќе се стремиме кон Царството Божјо. Христос цело време зборуваше за Царството Божјо. Царството Божјо ќе го добиеме само ако живееме вистински христијански и ако ги исполнуваме заповедите што не ги даде Христос. А Христос не ги даде како Бог заповедите, како вистински Бог. Тие се заповеди непосредно, директно од Бога. Живејќи така, ние ќе се здобиеме со Царството Божјо и ќе се удостоиме да бидеме вистински христијани. Отец, јас на вистина ви благодарам за ова прекрасно раскажување за Христовото воскресение. А верниците и наредните два дена може да ги посетат православните храмови, манастирите, црквите, да посветат внимание на себе, на своето семејство, да се помолат за здравје. Ние на нашите гледачи им посакуваме пријатни великденски денови и убав денешен семеен ручек.